вечерва во бекстејчна прва. Металурк ја врати титулата во автокоманда. Била невероватна тензија пре тие утакмице, наравно, знае се... Гледа тому, Гримов! Тешка утакмица, али и као што реко, јас сам бил скептичан играт во автокоманди, желео сам Борис Трајковски, али данас сте видели одма атмосфера. Сака 7000 публика, ама овде вредеа како тесе. Едноставно ги дан игравме, мислам дека да служено славевме на крај и... Идам да славам, чао! Гледавме Евровизија со Весна Беби и Петар Дјошев. Како најблиските пријатели го доживеа настапот на Тијана на Евровизија. Прекрасна, супер, многу види, многу точна, многу сигурна, извонредно осмислен настап, изгледа светски. Ве водиме на најголемата конференција за технологија во Белек, Турција, за да откриеме што носи иднината. Ве запознаваме со Дуле Рибар, македонецот кој му го испи конјакот од Титаник на Пинто Тешеира. Супер Хикс Пеперминти Дарко Илиевски, првите јавни лица кои влегоа во собата на неверството. И за крај, неколку едноставни кулинарски совети за сложени италијански рецепти. Не пропуштајте и вечерва, бекстејче на прва, со Симона Станковска.